Уставниот суд ги стопира шетничките изводи. Донесе време на мерка со која ја забрани примената на упаството на министерот за правда Кренар Лога, што ќе се случува со неговиот нов извод кој го извади минатата недела и тие кои се извадени во меѓувреме ќе се знае по оценувањето на уставноста на упаството за кое исто така денеска беше одлучено да се поведе постапка. Уставниот суд денеска оцени дека со донесувањето на упаството од страна на Министерството за правда е направена повреда на членот 52 став 2 од Уставот, односно не е испочитуван уставниот рок во кој требало да се објави ова упатство. Заведено со архивски број од 29 мај 2023 година и објавено на 15 јуни 2023 година, што значи не е испочитуван Уставот и членот 52 во кој се предвидува рок најдоцна за 7 дена. Уставот не приоѓа на роковите како на техничко прашање, туку на прашање кое длабоко навлегува во уставните гаранции на основните слободи и права со оглед дека е сместено токму во тој дел од Уставот. Одлуката е донесена со 5 гласа за, против беа судиите Насер Айдари и Фатмир Скендер по расправата која и министерот Лога ја следеше од публика. Не е задоволен од одлуката, но не е ниту загрижен. Најави дека веднаш ќе изготви ново упатство. Не треба да се купува време од страна на Уставен суд со времена мерка. Јас ја почитувам нивната одлука и најавувам дека ќе има значи нов целосен пречистен текст на опасството кој ќе биде пуштен деновиве за објавување, така да и времето мерка на Уставен суд ќе е понатаму како беспредметна. Лога избегна да одговори на прашањето на Телма во кои европски држави во изводот има графа за етничка припадност. Тврди дека за многу подзаконски акти е пречекорен уставниот рок, но само неговото упатство е преиспитувано. Најави дека лично ќе ги достави сите такви акти во судот и ќе бара ист третман. Ја нападна и екс-министерката за правда Рената Дескоска, која излезе со став дека упатството треба да се поништи, велејќи дека и самата во неколку наврати постапувала неевропски. Таа пак му врати на Фейсбук дека кога се нема аргументи се користат напади и навреди. Напише и дека може да се оди напред само со политики засновани на точни информации и со почитување на најдобрите меѓународни практики.